sam Lila Filipovska, diplomiran filolog i voditelj. Vidite najvažnije raboti nakon što me naučio moji roditelji, sedomašno to vaspitovanje i obrazovanje to. Zato slušajte i vaši roditelji i mudro birajte kada će studirati. Istina je istinsko to mjesto. Jedno semisto, jedna vizija. Dobrodošli na Evropskiot univerzitet. Ako sakrate da bidete doktor po stomatologija, со признајање интернационални квалификации, студирајте на факултетот за стоматологија на Европскиот универзитет. Дизајнирајте вашата иднина, да прекувајте го светот. Графички, моден и дизајн на интериер. Студирајте на факултетот за арт и дизајн на Европскиот универзитет. Изберете кариера во безбедносниот сектор и стекнете ги потребните вештини на факултетот за детективи и криминалистика. Бидете движечка сила во економијата. Изберете студии во финансии, маркетинг и менеджмент на факултетот за економски науки на Европскиот универзитет. За сеопфатни програмерски вештини, студирајте софтверско инженерство на факултетот за информатика на Европскиот универзитет. А после напорните предавања и испити вистинско место за дополнителна енергија е бифето во склоп на Европскиот универзитет. Идни студенти, уписите се во ТЕК, направете го најдобриот избор и станете дел од Европскиот универзитет. Едно семејство, една визија.